Сакам да му кажам на господинот Орцев, очигледно овие денови не бил тука и не ја следи политичката сцена. Јас на мојот последен прес во саботата, кој што беше всушност реакција на пресот на Никола Годев, реков дека ВМРО-ДПМН нема такви сценарии. Ако сакаат тие сценарија и ако сакаат протести, ние ќе им ги направиме. И затоа уште во саботата јавно реков дека ние за денеска, понеделник, ќе му направиме протест на господинот Годев, за да види дека ВМРО-ДПМН тоа што го решил ќе го направил. А во самото сценарио стои протести во петок, кои што воопшто не се има одржано, зашто сте сведоци и вие како медиуми. Значи, во тој дел сакам да отфрлам било какви сценарија, нас не ни треба сценарија. Ние имаме документи на кои јасно и гласно се гледа дека господинот Панче Заев е осуден со условна казна од 1 година за кражба на струја. И не се тоа никакви ниту лаги, ниту манипулации. Сите граѓани го повикувам да го отворат веб страницата на Основниот суд Струмица, на кој што јасно се гледа документот кој што е од јавен карактер. И затоа им повторувам и му упатувам еден апел на Социјалдемократскиот сојуз да не куцаат сценарија, да не си ги кршат штабовите, туку да се насочат оваа недела последна кон решавање на заостанатите проблеми кои што ги имаат граѓаните на општина Струмица, бидејќи веруваме дека после 25 ќе ни остават многу проблеми и празна каса. Благодарам.